Petar Čavljev, kako jedan od najistaknatite makedonski revolucionarni dejci, ostavi dlabok pečak vo prelomnite međnici na makedonskata nacionalno-osvobodilačka borba. Imeno, toj е учесник, како што реков, во сите судбоносни моменти од македонската историја, а пред се, како директен учесник во Лиденското востание, понатаму во Младотурската револуција од 1908 година, во Балканските војни, во Првата светска војна и се разбира неговото политичко учество во периодот меѓу двете светски војни, во редовите на ЦК на ВМРО. Револуционерната врвица на овој охридски револуционер е мошне богата и бурна, преминувајќи ни сите премрежиња и идејни струјења во ВМРО. Со својата револуционерна дејност, Чаулев ќе остави силен впечаток на револуционерното движење во Охридско и ќе се издигне до највисоките позиции во раководството на ВМРО, познат и по своите конспиративни псевдоними – Езерски, Караормански, Мајски, Петруш, Торлаков и Њасерман. Петар Чаулев припаѓал на генерацијата на охридските револуционери и учители, заедно со Христо Узунов и Методи Патчев. Негов идол бил Христо Узунов, што ќе се потврдува до крајот на неговиот живот во борбата за македонската кауза. Петар Чаулев е роден во Охрид во 1880-та, како единствен син на Јаким и Флора Чаулеви. Неговиот татко се занимавал со рибарство, а мајка му потекнувала од познатото и учено семејство Шапкареви и имала диплома од завршена учителска школа. Во Охрид завршува третиот клас на образование, а подоцна заминува во Битова, каде што го завршува петтиот клас на гимназија. Токму тука, за прв пат, Петар Чаулев се напојува со македонскиот револуционерен дух и идеја, како и македонска кауза. Тој во 1897 година за прв пат е регистриран како член на македонското револуционерно движење и веднаш започнува со одредени револуционерни действија. Како прво действие кое го спровел Петар Чаулев, било запалувањето на куќата на одреден локален бек. Ние историчарите исто така сметаме дека при навлегувањето во македонската револуционерна организација секој нов член требало да се докаже и покаже пред македонското револуционерно движење, па токму таков доказ направил Петар Чаулев со овај подвиг кој го направил. По завршувањето на неговото образование во Битола, Чаулев бил назначен за учител во Охридско. Учителствувал во селата Сошани и Доленци и истовремено работел на организирањето на населението во редовите на Македонската револуционерна организација. Чаулев активно работел на организирањето на македонското население во Охридско, во Преспанско, во Леринско. Кон крајот на 1902 година, војводата Русински, пред да го напушти Охридскиот крај, ја поделил својата чета на 9 чети, распределени по реони, а за војвода на една од четите го назначил Чаулева. Уште пред Илинденското востание, Чаулев бил активно вклучен во подготовките на востанието, предводејќи ја Мешеичката чета со околу 200 души. Подоцна станал секретар во четата на војводата Дејан Димитров, која имала неколку битки со турската војска во Охридско, и потоа Чаулев се вклучил во четата на охридскиот војвода Христо Узунов. По Илинденското востание, кога повеќе војводи и членови на Охридското револуционерно раководство го напуштиле Охридско и се префрлиле во Бугарија, Чаулев, заедно со војводата Христо Узунов, останале во Охридскиот реон и биле меѓу најактивните револуционерни раководители што го зацврстувале борбениот дух кај населението. Тие за кратко време по востанието ги консолидирале редовите, ја обновиле организационата мрежа на селските, градските, местните и реонските комитети на организацијата во Охридско, Струшко и Дебарце.
По смртта на Христо Узунов, Чаулев го презел раководењето со сите револуционерни чети во Охридско-Струшкиот регион. Како главен војвода на Охридската околија, Чаулев со својата чета делувал во Охридско, Струшко, Кичевско, Ресенско, Демирхисарско, Крушевско и пошироко, останувајќи во Охрид како војвода до есента 1907 година. Потоа, Чаулев емигрирал во Бугарија, движејќи се во раководните структури на организацијата во Софија. Во 1908 година, кога се одржува редовниот конгрес на Македонската револуционерна организација во Кјустендил, познат како Кјустендилскиот конгрес, Чаулев бил делегат на конгресот, делегиран од Солунскиот окружен конгрес. На Кјустендилскиот конгрес тој земал активно учество во дискусиите околу методите на борбата, значи за продолжување на македонската ослободителна борба, и тој се залагал за дејствување на поситни чети од страна на македонската револуционерна организација. Во една димензија дека Чаулев, исто како и Павел Шатев, кој што многу повеќе беше влезен во обврски кон Советскиот сојуз, настапува како македонски национални револуционери, сметајќи дека можат да добијат бенефит за македонското дело, без притоа тие да припаѓаат како комунисти во таа соработка. И тука да биде многу јасен, ниту Шатев беше комунист, ниту Петар Чаулев стана комунист. Тој имаше една доста јасна граница за да ја разликува идеологијата од национал-револуционерната стратегија, и тој ВМРО секогаш го сваќаше како обшта рамка, како национално движење во кој можат да членуваат и комунисти, и федералисти, и десни, и леви, стига да ја предпочитуваат главната цел борбата за независност на Македонија и за создавање на македонска држава. За време на младотурската револуција во 1908 година, Чаулев со својата чета се легализирал и се вратил во својот роден град Охрид. Во Охрид Чаулев одржал величествен говор кај чинарот и народот воодушевен од говорот на војводата го кренал на раце и го носел од чинарот до црквата Свети Климен. И покрај декларираните ветувања на новата младотурска власт за демократизација на обштеството и соработка со легализираните раководители на организацијата, Чаулев бил уапсен и затворен. Тортура не само врз Петар Чаулев, туку се правило и врз неговата жена Злата. Таа потекнувала од струга од семејството Голавовци. Незината сестра исто така била омажена за видно семејство, односно за семејството Миладиновци. Неговата сопруга Злата била често затварана и како последица од таквите тортури таа починала во 1916 година, оставајќи три малолетни деца. Подоцна, тој повторно се оженил со Иванка Спространова од Охрид. Јас сум внука на Петар Чаулев, керка на неговиот син Киро Чаулев. Имав баба, интелигентна и образована жена, која ги сочувала сите документи, сите возможни документи. Чаулев има 25 годишна борба за себе, револуционерна борба, но исто толку долг период тој го става својот талент и моќта на перото во борба за афирмација на македонскиот народ и неговата борба пред целата светска јавност. Пишувал за народно дело, пишувал за Илинден, пишувал за Балканска федерација. По младотурската револуција, кога Петар Чаулев бил затворен, успеал да пребегне во Албанија. Меѓутоа, веќе со Првата Балканска војна, Петар Чаулев увидел дека има шанса повторно да се врати во Охрид и да го ослободи Македонија од тогашните поробувачи. Во 1911 година Петар Чаулев
се издигнува до највисоките раководни структури на Македонската револуционерна организација, значи тој заедно со Христо Чернопеев и Тодор Александров го сочинуваат Централниот комитет на внатрешната Македоно-Одринска револуционерна организација. Како членови на Централниот комитет, во март истата година, тие бараат соработка со Албанскиот револуционерен комитет и имале средба со членовите значи, на Албанскиот револуционерен комитет во Цетиње, каде што е договорена нивната понатамошна соработка. Во оваа година Чаулев и како член на Централниот комитет на ВМРО продолжил да го организира македонското население во Охридско. Есента, истата година Чаулев со својата чета се движел низ Кичевско, Демирхисарско и Битолско на чело со чета од 80 комити. За време на Првата Балканска војна во 1912-тата, Петар Чаулев, понесен од надежта за ослободување на Македонија од турското владеење, веднаш се ставил во првите редови на македонските ополченски дружини како командант на третата партизанска чета. Заедно со четите на војводите Милан Матов и Павел Христов, тој учествувал во ослободувањето на Охридско, Демирхисарско, Дебарца и Кичево, успевајки да ги одврати турските сили од каков и да е отпор против српската војска и да го олесни нејзиното навлегување во Западна Македонија. 10. ноември 1912 година со својата чета влегува во Охрид и го ослободува градот Охрид. Само три дена покасно во градот Охрид влегува и српската војска, каде што исто така Петар Чаулев ја пречекал како еден вид ослободителна, поради тоа што се надевал дека сега ќе остават македонците да владеат, односно да ја приспособат оваа територија како ослободена. Сепак тоа не се случило. Целата чета на Петар Чаулев била заробена, затворена во Зандани и оставена, би рекол, на непокор на српската војска. Петар Чаулев по пребегувањето од заробеништво од српската ВАС започнува да води војна токму против српските војски. Затоа тој се обидува во 1913 година во јуни месец да започне, односно навлегува во Тиквешијата, во Кавадарци и Неготино. Таму во тоа време веќе се води тиквешкото востание, при што Петар Чаулев успева да даде свој допринос во ова востание. На крај ова востание завршува Бреко Крвало. Чаулев во својство на член на Централниот комитет и во својство на војвода на револуционерните сили на Македонската револуционерна организација остварил средба на 17 август со Албанскиот револуционерен комитет, односно со неговиот представник Сефедин Пустина. Средбата се одржала во Елбасан. На оваа средба значи, двајцата представници на македонските и на албанските револуционерни сили постигнале договор за заедничко дејствување во Станичко револуционерно против ново воспоставената српска власт во западниот дел на Македонија. Причините за востанијето, како што изјавил Чаулев во интервјуто за софискиот вестник Камбана од октомври 1913 година, биле безброј. Србите се современи варвари во Македонија. Затворањето и тепањето се најобично нешто. Честа, животот и имотот на народот се во нивни раце. Токму тоа е и причината за идејата да се дигне заедничко востание против српските поробувачи. Согласно договорот со Албанскиот комитет, заедничките вооружени дејствија против српската војска и жандармерија требало да започнат во октомври 1913 година. Но наместо во октомври, востанието започнало еден месец порано, на 7 септември 1913 година, кога Сдружените македонско-албански востанички чети го нападнале Дебар, при што за кратко време градот бил ослободен од српската власт. Српската администрација се повлекла од градот, додека околу 400 војници биле заробени од страна на востаниците. Токму во Дебар
се направила првата слободна територија на ова, би реко, македонско-албанско востание, каде што всушност биле заробени околу 400 војници, српски војници. Сите тие поминувале низ градот, заробени, а Петар Чаулев напред триумфално ги водел. Дури во еден свој израз укажува дека сите граѓани ликувале, мафтале, се радувале со своите деца, бидејќи се направила една ослободена територија. Востанијето мошне брзо се проширило во Дебарско, Струшко и Охридско, така што за кратко време српските војски биле протерани од овие краишта и востаниците воспоставиле своја револуционерна власт. На 12. септември четите на Чаулев и Павел Христов влегле во Охрид и воодушевено биле дочекани од граѓаните. Во своите спомени за востанијето Чаулев ќе забележи: во Охрид на вистина целиот народ ликуваше, собрани толпи на прозорците само чекаа да се јави некој од привремената влада или војводите за да викне «Ура!». Ослободувањето на Охрид од свидетелите на настанот било прикажано на следниот начин. Охрид беше во рацете на револуционерите под умната тактика на стариот и искусен војвода Петар Чаулев. Тој се радуваше на потполната слобода, апсолутно без никакви и обични инциденти. Се си функционираше по еден редовен пат. Разликата беше таа што градот беше украсен и имаше празничен изглед со македонски знамења. Качени на убави коњи, Чаулев и еден бек одеа напред, а по нив повеќе од 1000 души арнаути, наредени по двајца со пушки на рамо, минаа тивко и спокојно покрај публиката која што ги поздравуваше, ја изминаа чаршијата и се разделија по куќите. Мајката на Чаулев беше слушнала дека синот ја е убиен од албанците. И кога разбра дека доаѓаа, беше излегла на прозорецот со солзи на очите, и кога го виде синот кој во уриетот ги водеше турците, минатата година србите, а сега една гола боса група со тажен глас извика: «Синко, уште што ќе дочекам да видам да водиш покрај тебе?» Тој се насмеа и продолжи. Се створила една поголема територија, поголема ослободена територија, при што покрај овие два града се започнала и една планирана акција за ослободување на Битола и Кичево. Сепак, грчката војска која делувала јужно од Охрид веќе му била зад грб на Петар Чаулев. Сепак, се одлучиле да одат на Кичево и да го ослободат овој град. Се воделе големи битки кај селото Иванчишта, сепак Кичево исто така било ослободено, меѓутоа српските војски со голема артилерија успеале за два дена да го повратат овој град. По повратокот на градот Кичево, веднаш се започнало со напад на српската војска и кон Дебар и кон Охрид. Во ваков случај, на Петар Чаулев не му преоставало ништо друго, заедно со своите револуционери, да се повлече уште еднаш од неговиот роден град. На 19. септември започнале завршните борбени действија помеѓу српската војска и востаничките одреди, при што од страна на српските вооружени формации биле запалени речиси сите села во Охридско. Востаниците биле принудени да го напуштат Охрид и да се повлечат кон Албанија. На 20. септември 1913-та во Охрид влегла српската војска, која повторно ја воспоставила српската власт. Во една таква тешка ситуација, Чаулев наредил востаничките чети да се поделат на помали делови и да се распрскаат по реоните во Западна Македонија и на тој начин привремено да ја продолжат борбата со српските војни сили. А тој со четите на ВМРО, предводени од војводите Нестор Георгиев, Антон Шибаков, Христо Атанасов и Павел Христов, се повлекол на територијата на Албанија по претходен договор со Албанскиот револуционерен комитет. Во Охрид српските власти затвориле голем број граѓани, а куќата на водачот на востанијето, Петар Чаулев, ја запалиле. За време на Првата светска војна,
Петар Чаулев уште во март 1915 година со група македонски војводи и чети со 400 четници и 600 милиционери длабоко навлегол во Македонија. Најпрвин тој со својата чета учествувал во познатата Валандовска акција, при што го ослободеле Валандово, село Пирава и други помали места. Потоа, во октомври 1915-та, заедно со четата на Павел Христов, го ослободиле Крушево. По завршувањето на Првата светска војна, раководството, високото раководство на Македонската револуционерна организација, значи започнало активности за нејзино обновување. Во Централниот комитет на обновената ВМРО влегувале Тодор Александров, Александар Протогеров и Петар Чаулев. Било издадено циркуларно писмо и упатено до сите легални и нелегални војводи и дејци на ВМРО, во кое се објаснувало дека до создавањето на поволни услови за одржување на редовен конгрес на ВМРО, до тогашниот Централен комитет во состав Александров, Протогеров и Чаулев ќе продолжат со своите должности раководени од целта на ВМРО, извојување на автономија и обединување на распокинатите делови на Македонија. Петар Чаулев, согласно со новоусвоениот нацрт устав на ВМРО, бил назначен за битолски окружен војвода и од таа позиција, значи тој престојувал во Битола, после 20-та, особено во 22-та година бил континуирано, нели тука, активен, бил определен за врски со албанските власти и со италијанските власти со цел да може да се обезбеди на територијата на Албанија една база на внатрешната македонска револуционерна организација. Од оваа база на територијата на Албанија, ВМРО, значи, ги префрлала своите чети кои навлегувале во западниот дел на Македонија, од тука навлегувале други активисти на ВМРО, преку оваа база се пренесувале исто така и значајни материјали за револуционерното делување на територијата на Западна Македонија. Албанските власти беа под силен притисок на Србија да го истиснат Чаулева, зашто има информација дека тој преоѓа тамо со тие намери да воспостави база на ВМРО. И Чаулев беше замолен да ја напушти Албанија и тој се префрли во Италија. Во декември 21 година доаѓа до официализирање на македонско-албанската соработка. На прво место стануваше збор, значи една концепција која што ја држеше Советска Русија за формирање на еден општ балкански револуционерен сојуз против границите на Балканот, особено против СХС. И на таа средба, на која што по италијански извори потпишан е договор, така наречен Тирански протокол за соработка меѓу македонците и албанците, пред се меѓу ВМРО и Косовскиот комитет, и после тоа е приредена на свеченост. По потпишувањето на тој документ, испратена му е порака на Чаулев дека може да се врати во Албанија, да се насели дури со својата фамилија и да работи врз платформата на соработката меѓу македонците и албанците. Соочен со новонастанатите политички околности во Македонија и на Балканот, патот за извојување на слободата, автономијата и независноста на Македонија, Чаулев го гледал под заштита на Друштвото на народите или на една голема сила, а како алтернатива предлагал автономна Македонија како одделна единица во Федерална Југославија. Од средината на 1922 настапува една нова етапа во политичкото дејствување на ВМРО. Тогаш Советскиот сојуз и Коминтерната, гледајќи во ВМРО респектабилна политички вооружена сила и со цел за привлекување и обединување на сите македонски револуционерни сили, се поврзала со раководството на
организацијата, стапувајќи во непосреден контакт со представниците на Коминтерната и Советскиот сојуз, и кај Петар Чаулев ќе настапи известна еволуција во погледите за ослободување на Македонија и длабоко разочарување од дотогашната политика на бугарската влада и бугарските политички партии. Признавајќи ја само онаа револуција која единствено се подпира врз собствените сили и се стреми да постигне целосна победа, тој во своите писма од Италија, меѓу другото, ќе му напише на својот колега во Централниот комитет на ВМРО, Протогеров. Ние треба да се ослободиме од сите бугарски партии, да работиме само за Македонија и со македонци, инаку сите ќе не осудуваат и само ќе налеваме вода во низините партиски воденици, а Македонија ќе плаче. Проценката на руската разузнавачка служба и дипломатија е дека ВМРО Александрова е респективен фактор и дека без тој фактор не може во Бугарија да се случи никаков преврат во советско-болшевички правец и дека не може да се револуционизира воопшто Балканот без една респективна сила која што и навистина таква беше, бидејќи имаше некаде околу 36.000 наоружани војници, приврзеници. Во овие настани, значи Чаулев се повеќе и повеќе програмски и идејно ќе се оддалечува од другите двајца членови на Централниот комитет, од Тодор Александров и Александар Протогеров. Престојувајќи подолго во Италија, Чаулев повеќе го предпочитал удобниот живот во Рим, отколку македонските планини. Во Рим Чаулев, во контактите со представниците на Советскиот сојуз, со албанските, унгарските и со представниците на италијанската влада, се представувал како дипломат на македонската кауза, а од Коминтерната и од италијанските служби добивал и финансиска помош. Во натамошните преговори со представниците на Коминтерната, во 1924 година, членовите на ЦК на ВМРО Александров и Протогеров ќе го привлечат и Чаулев, и покрај тоа што тие не го одобрувале неговото дејствување во Италија и откажувањето на четничката дејност во Македонија. Во интерес на македонското ослободително дело, а со посредство на Димитра Влахов, сите заедно ќе се најдат во Виена и ќе водат преговори за обединување на македонските револуционерни струи. Во тие преговори, Чаулев заедно со Димитар Влахов биле задолжени да ги водат преговорите со македонската федеративна организација и со представниците на Албанија, Хрватска, Црнагора и со другите балкански народи. Двајцата ополномоштени од ЦК на ВМРО да преговараат со представниците на Советскиот сојуз за заедничка работа со цел ослободување на Македонија. На 9 април подпишале декларација како прв документ од виенските преговори, изјавувајќи во декларацијата дека ВМРО во улога на вистинска револуционерна организација се бори за ослободување и обединување на раскинатите делови на Македонија во една целосна, самостојна, независна политичка единица во низините природни, етнографски и географски граници. Чаулев и Влахов подвлекле дека во борбата за ослободување на Македонија и за создавање на Балканска федерација, ВМРО смета пред се на обединетите револуционерни сили на целото македонско население во соработка со револуционерните движења на другите балкански народи. Неговите политички погледи ги насочува кон создавањето на автономна Македонија во рамките на Југословенската федерација, а гледајќи или поточно надевајќи се дека преку Југословенската федерација ќе се дојде до ослободувањето и на другите два дела на Македонија, на Пиринскиот и на Егејскиот дел на Македонија. Чаулев беше повикан во Виена заедно со Димитар Влахов во кореспонденција со Советите и со комунистите од балканските земји. Се подигна, така да се каже, надешта дека оживува македонското прашање, се динамизира и добива нови капацитети, нови способности. Цела таа активност, која што практично започна крајот 23-24 година, беше позната на
бугарските власти, бидејќи има и инсайдери. За време на преговорите во Виена, меѓу членовите на Централниот комитет, било договорено мајскиот манифест да биде објавен во јуни 1924 година. Димитар Влахов и Петар Чаулев останале доследни на тој договор и го објавиле манифестот во првиот број на Весникот Балканска Федерација, кој излегол на 1. јули 1924 година во Виена. Чаулев исто така во првиот број на Балканска Федерација објавил и отворено писмо до Весникот, со што го поздравува објавувањето на Весникот, поздравува новата ориентација, посакува успеси на овој нов проект кој што подразбирал обединување на сите македонски револуционерни сили во еден заеднички фронт, една ориентација кон напредните револуционерни движења. И понатаму неговата политичка платформа, тој ќе ја зацрти со самото донесување на мајскиот манифест. Објавувањето на мајскиот манифест ќе предизвика повторно разидување на Чаулев со Александров и Протогеров, што ќе доведе до крвави пресметки во редовите на организацијата. Под притисок на бугарската влада, Александров и Протогеров со декларација на Централниот комитет на ВМРО од 1. август 24. Без подпис на Чаулев, јавно се откажале од своите подписи на манифестот. На 2. август, тие повторно од името на ЦК на ВМРО излегле со специјален распис до македонската емиграција, во кој, меѓу другото, ја дистанцирале ВМРО од дејствијата на Влахов и Чаулев, обвинувајќи ги дека финансиски биле платени од Коминтерната за нивната улога во преговорите и објавувањето на манифестот. Александров е убиен на 31. август. По сите знаци и по тежината и спецификата на интересите порачено од бугарските центри, криена е неговото убиство, за да се види што ќе се прави, и во канцелариите на ВМРО, во кои присуствуваат представниците на задграничното представништво, Ванчо Михелов презема една интензивна улога, активна во тој период, при договорот како да постапат, бидејќи се сомневаат на левичарите. Со, како што реков, мајскиот манифест ќе ја запечата и неговата судбина. И по убиството на Тодор Александров, Коминтерната и Советскиот сојуз во лицето на Петар Чаулев ја гледаат, ќе го гледаат новиот водач на самата организација, мислеќи дека тој ќе ја реорганизира овој организацијата и ќе ја подигне на повисоки и подемократски начела околу самата борба за ослободувањето на Македонија и за создавањето на една посебна македонска држава. На 15. ноември 1924. Чаулев, во својство на член на ЦК на ВМРО и раководител на Битолскиот револуционерен округ, упатил јавен повик кон македонските револуционери и македонскиот народ, објавен во Весникот Балканска Федерација. Во повикот тој ќе изјави: пред сите честни македонски револуционери и пред целиот македонски народ, дека манифестот е звезда водилка за македонската организација и нашиот завет за иднината и за дејноста на македонската револуционерна организација, како и програма на целокупното македонско движење. Во повикот, Чаулев навестува свикување на конгрес на ВМРО, на кој според него треба да присуствуваат најинтелигентните македонци, кои дале долг во борбите и на кој треба да се даде отчет и да се избере нов централен комитет кој ќе дејствува од името на ВМРО во духот на мајскиот манифест. На крајот од повикот,
тој загрижено ќе укаже. Зората на слободата изгрева. Близок е денот на извојувањето на независноста на Македонија и на слободната Балканска федерација. Но за извојување на таа независност, за реализирање на светиот наш идеал, кој не чини толку жртви тешкотии, неопходна е работа, засилена работа, неопходни се преданост и самопожртвуваност. И покрај притисоците и заканите од Софија за откажување и објавување на манифестот, Чаулев останал верен и достоен на својот подпис. Во тие пресвртни денови на Протогеров ќе му напише: «Сега пред мене е прашањето, кавалер или подлец?» А во писмото до Михаил Монев, член на раководството на ВМРО, ќе си го одреди и своето скромно место во организацијата. «Јас немам други амбиции, освен делото да напредува и јас да служам во него како обичен борец, а не како началник». Набргу, во септември 1924, раководството на ВМРО, Александар Протогеров и Иван Михайлов, и членовите на задграничното представништо на ВМРО, Кирил Прличев, Георги Баждаров и Наум Томалевски, осудувајќи ја дејноста на Чаулев како спротивна на целите и интересите на организацијата, решиле да го отстранат од членството на ЦК на ВМРО. Набргу, со решение донесено на Серскиот и Солунскиот окружен конгрес, одлуката била потврдена. Раководството на ВМРО не се задоволило само со исклучувањето на Чаулев од организацијата, туку почнало да го подготвува неговото убиство. Убиството го извршил атентаторот на организацијата Димитар Стефанов од село Маричино Кратовско, испратен од Иван Михайлов. Самиот чин на убиството се одиграл на 23 декември 1924 година во една пивница на плоштадот Верциере во Милано, Италија, каде Чаулев честопати навраќал и си го пиел својот омилен пијалак вермут. Атентаторот, откако му пришол, ги испукал сите куршуми од својот револвер. Со оглед на тоа што Петар Чаулев остал на доследен на Мајскиот манифест и на принципите што биле прокламирани во него, по убиството на Тодор Александров, новото раководство на организацијата, начело со Иван Михайлов, а се развира и со тогашните членови на заграничното представничество на ВМРО, Баждаров, Парличев и Томаревски, осудувајќи ја ваквата политика на Чаулев, настојувале на секој начин не само да го отстранат од организацијата, туку и физички да го ликвидираат. Како то него го исклучиле од редовите на ЦК на ВМРО, ти организирале и него ликвидирање, односно испратиле атентат, терорист од редовите на организацијата, познатиот Димитар Стефанов. После отвореното писмо, испратено до Кирил Прличев и она обраќањето до македонскиот народ, Чаулев апсолутно станува мета, која што мора да биде упукана и погодена и да биде ликвидиран, бидејќи целата структура се плаши прво од губење на тие резултати што ги постигна, со ризик по својот живот. И Стефанов следниот 24-та година го убива Чаулева надвор од неговиот дом. Обично тоа е карактеристично, бидејќи знае дека и не знае во кој момент ќе дојде и ќе биде упукан, да не ја потреси фамилијата, семејството. Целиот свој живот веруваше дека негов предавник е незиниот зет, машот сестра и Васкресија, Владимир, кој па за некоја случајност на вистина во Софија после атентатот на дедо ми има добиено, према неизините кажувања, три куќи во центарот на Софија и наводно небројени пари. Чаулев свесно го дочека својот атентатор и ја плати цената со својот живот како
Цена за рехабилитација на грешката и на грешната процена. Чувствувајќи ги огромните штети кои што настана после атентатот на Александров, што означуваше почеток на колективна цена на ВМРО во однос на погрешната проценка. Атентаторот бил приведен, но по судскиот процес и поминати 16 месеци во притвор, со ангажирање на ВМРО, судот го ослободил, обвинувајќи го само за недозволено носење на оружје и казнувајќи го со парична казна. На судскиот процес во Милано, пратеникот и познатиот италијански филозоф и тогашен директор на Слободната академија за италијанска култура, професорот Винченцо Ченто, во своето предоаје ќе истакне: идеал на Чаулев му беше Мацини. Тој ќе се подпреше на било која нација што би му дала помош за остварување на својот идеал, обединета и независна Македонија. Тој ми велеше дека сиот свој живот го посветил на таа цел, животот на овој човек кој од својата младост, 23 години бил на фронтот, може да се рече и духовниот фронт на револуцијата, има на вистина посебни страници. Во разговорите со Чаулев се чувствуваше дека нему Македонија му беше се. По повод убиството на Петар Чаулев, Димитар Влахов во вестникот Балканска федерација ќе напише: Чаулев беше убиен зашто сакаше чесно да му служи на својот народ. Чаулев беше убиен зашто сакаше македонската револуционерна организација да ги проложи своите стари традиции. А вестникот на комунистичката партија на Југославија Комунист од перото на Моше Пијаде ќе го даде следново соопштение: сојузот на балканските реакции и градителите на револуционерната борба на Македонија најпосле успеале да го убијат Петрета Чаулев, еден од најдобрите борци за слобода на Македонија. Меѓутоа, сите поробувачи на Македонија многу се залажуваат кога мислат дека со отепувањето на македонските револуционери ќе ја загушат ослободителната борба на Македонија. Зато тепаниот Чаулев стојат преку 1000 македонски револуционери кои ќе го извојуваат собственото ослободување. Нека му е вечна слава на Петар Чаулев.